Општинската организација на СДСМ Куманово денеска одржа пресконференција во врска со неприфатената предложена точка за дополнување на дневниот ред на вчерашната седница на Советот, по која требаше да се отвори расправа за проблемите со кои се соочуваат граѓаните на Куманово кои работеле во американските бази во Ирак и Авганистан, а кои се однесуваат на ретроактивното одночување. Со ваквата одлука, председателката на Советот ја злоупотреби својата функција, оневозможувајќи демократска и институционална расправа и ускратувајќи им го правото на советниците да дискутираат за прашања од висок јавен интерес. Истовремено беше овозможено на градоначалникот да дискутира по оваа тема, што представуваше селективен пристап и прекршување на принципите на еднаквост и транспарентност во работата на Советот. Ваквиот пристап кон ретроактивно одночување директно го доведе во ризик идниот економски развој на градот Куманово, при што граѓаните кои со години вложувале во локалната економија и предонесувале за финансиската стабилност на градот, се доведени во состојба да ги пренасочуваат своите средства и идни инвестиции надвор од државата. Куманово повеќе од 15 години се развиваше токму благодарение на средствата од овие граѓани. Дополнително, ваквите одлуки создаваат сериозна несигурност и во банкарскиот сектор, при што дел од граѓаните започнаа со повлекување на своите средства, а кај останатите се создава чувство на недоверба и страв, што може да резултира со трајно насочување на финансиски приливи во странство. Сметаме дека ваквите прашања заслужуваат отворена, транспарентна и аргументирана дебата во Советот, со вклучување на сите засегнати страни. Само преку институционалниот диалог, почитување на демократските процедури, може да дојде до решение што ќе биде во интерес на граѓаните на Куманово.